На денешен ден, 19 јуни. Петстотини година пред нашата ера, роден е Конфуције, кинески филозоф. Во неговата етичка доктрина, основен елемент е жен, односно хуманоста. Го нарекуваат кинески Сократ и учител на 10.000 генерации. Умре во 479 година пред нашата ера. 1566 година роден е шкотскиот крал Џејмс VI Стюарт, кој како Џејмс I од 1603 до неговата смрт во 1625 година превладееше и со Шкотска и со Англија и беше прв Стюарт на англискиот престол. По абдикацијата од шкотскиот престол на неговата мајка Марија Стюарт во 1567 година, кога имаше само една година, беше прогласен за крал на Шкотска и таа титула ја носеше се до својата смрт. 1623 година роден е Блез Паскал, француски математичар, физичар, книжевник и филозоф. Конструира математичка машина аритометар, која ги вршеше 4 основни математички операции, ги постави основите на законот на веројатноста, ја измисли хидрауличната преса и утврди дека притисокот на воздухот опаѓа со висината, така што со помош на барометар може да се утврди висината на планините. Умре на 19 август 1662 година. 1819 година американскиот параброд Савана пристигна во англиското пристаниште Ливерпул. Тоа беше првиот брод на водена пареа кој го помина Атлантикот. 1828 година во Виена умре Франц Петер Шуберт, австријски композитор, еден од најстакнатите представници на музичкиот романтизам. Ги постави темелите на поновата германска соло песна во класичните форми на симфонијата, сонатата и камерната музика внесе лирска содржина, а го поттикна и развојот на клавирските минијатури и ја збогати хорската музика. Роден е во Лихтентал до Виена во 1797 година. 1862 година Конгресот на САД донесе решение за укинување на робството на својата територија. 1885 година Кипот на слободата, француски подарок за американците, пристигна во Њујорк од Франција. 1913 година почна Тиквишкото востание. Траеше 7 дена против српската власт, која го окупира овој дел на Македонија по повлекувањето на турската војска по Првата Балканска војна. Македонските востаници ги ослободија Кавадарци и Неготино, како и 50 на села од тој крај. Беше крваво задушено. За време на востанието и при неговото задушување загинаа или беа убиени повеќе од 1000 души, а околу 2700 беа затворени. При тоа беа изгорени околу 1000 куќи и дуќани, пред се во Кавадарци и во Неготино. 1937 година умре шкотскиот писател Џејмс Метју Бери, татко на Петар Пан. Пишуваше главно драми и раскази. Негови дела се Петар Пан, Убавиот Крајтон, Господска улица. 1993 година во Фолмаут умре Вилијам Голдинг, еден од најоригиналните повоени писатели во Велика Британија. Негови најпознати дела се романите Ритуалите на патувањето и Господарот на мувите. Во 1980 година ја доби Нобеловата награда за литература. Роден е во Сент Колем Мејџор, Корнвол, на 19 септември 1911 година.